Советот на Општина Кочани утре ќе одржи својата редовна 62-ра седница. Советниците ќе расправаат по предлог програмата за работа на Советот на Општината Кочани за 2013 година, по предлог финансиските планови на Општинските основни и средни училишта за наредната година, по финансиските планови на Јавната Општинска установа Павлина Велјанова и Библиотеката Искра за 2013 година, како и за развојот на комуналните дејности во Општината Кочани за идната година. Се очекува на седницата посебно внимание да предизвика расправата по нацрт буџетот на Општина Кочани за 2013 година. Исто така, советниците се очекува да донесат и заклучоци за утврдување на урбанистички планови во населени места за стопански комплекси, и тоа на три места, како и одлуки за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на собраќајна инфраструктура за катастарски парцели во катастарски